А сега е повторно време за гостите. Слободанка веќе ја пречека незината втора денешна гостинка. Станува збор за многу креативната Тања Неделковиќ. Добро утро. Добро утро. Тања, многу се радувам секогаш кога имаме креативни гости, луѓе кои што рачно изработуваат едно чудо предмети. И еве вака да ве прашам, бидејќи јас имам едно мое хоби кое што е исто така рачна работа, да ве прашам, дали вие го одбравте токму ова хоби или тоа ве одбра вас? Па, може би, имаме заедничка точка. Се среќавате на некој договорено место? Па, понекаде, до некаде и струката ми е во дел во тие креативни работи, а и ме привлече начинот на изработка и на крај ефект, крајниот ефект резултат, на резултат, секако. Се радувам, многу се радувам. И почнав поинтензивно да ги работам. Браво. Секоја чест, Слободанче, ќе имаш одличен разговор, предпоставувам, но тоа ќе го стартуваме виднаш после рекламите. Добро утро, секое утро. Како што најави Сузе, наша следна гостинка, навистина со прекрасни, вредни раце, со креативни идеи, и сега вие, исто така почитувани наши, ќе имате можност да дознаете за што се работи. Тања Неделковиќ, добро утро и добре ни дојдовте во утринската програма. Благодарам на поканата. Како се чувствувате? Пријатно. Пријатно, драго ми е. Тоа е многу важно, да се чувствувате пријатно и разговора така и да ни тече. Во една убава и пријатна атмосфера, со оглед на тоа дека еве вие донесовте и ваши изработки, ќе ги погледнат гледачите, меѓутоа, ајде да поразговараме за тоа од каде ви дојде таа ваша прекрасна идеја. Јас прв пат гледам, како што видов и кај Суза за прв пат изработка цртање на камен, сега гледам прв пат со клинци. Изработка клинци, и со клинците можеме да дојдеме до уметност и до ваква креативна рачна изработка. Како сето тоа се случи кај вас? Па, сусама, пред се благодарам на поканата. Задоволство ни е. Секако и на мене. Идеја како идеја од секогаш сум сакала да подарам нешто што ќе остане. Уникатно. Уникатно. Mm-hmm. Нешто што ќе биде присутно. Нема да биде чоколада да се изеде, вино да се испие, или сите сме љубители, меѓутоа да се потрошат. Па да, ама ова пак ќе остане. Сигурно, да. Покрај ова секако доаѓа и чоколадата и виното. Так. Да остане нешто стварно за спомен, бидејќи и јас сум човек што ги чувам тие спомени и секогаш ми се на видик за да можам да ги гледам и подсетувам постојано. Идеја како идеја до некаде и мојата струка од образованието, како аранжер во трговија. Тоа ме потикна? Да. И предавањето на професорот, сега самостоен уметник Петар Попчев, за кого стварно голема благодарност за да внесе во човекот да засака нешто што ќе биде убаво и остане. Тој едноставно ја разбудил таа уметност што вие или дарба сте ја поседувале и креативност. А што се однесува до изработките, од секогаш сум изработувала различни пред стрингот, украсни престени за трпези, за слави, за свадби, китенки за свадби, венци за свадби. Меѓутоа не било толку транспарентно. А овој начин на изработка сусема случајно, верувал или не, од една обична даска со клинци. Со клинци. Да. Еве, ќе видиме обичната даска со клинци, тоа вака почнува приказната, така? Вака почнува со тоа што се црта на самата подлога, пред се, да се дојде до ова тоа. Немаме финален резултат. Дука, тука само кажуваме како почнуваме со изработката. Да, ова е почнато, или ќе се изработува на даска од иверка. Доколку се работи, и најумилената подлога е природното дрво, кое е позахтевно за да се спреми, да се дојде до овој начин. За да се подготви. Да. Златни раце, јас велам за вас, вие си имате златни раце, убава душа и сето тоа, кога ќе се спои во едно, резултатот го имаме. И ова со рацете го... Да, то ова сака подолго време на припрема, бидејќи од кога ќе се исечат, треба да се и шмирглат, израмнат, измазна, да се дотаде рачно. Колку време ви одзема? Па за подготовка на овој, тип на материјал, многу повеќе за разлика од иверката, пошто овие ги имаме готови сега, нели? А ова сигурно една недела,
зависи како ќе се исуши лако, да се спреми, да биде суво и спремно за изработка. Мене следното прашање ми е, вие сте мајка, баба, на прекрасно внуче, да, си имате и други обврски, како и секоја домакинка во домот, знаеме какви ни се обврските и што не чека во текот на денот, но како се наоѓа време за сето ова? Толку ли е голема љубовта кон ова што во моментот еве го правите? А тоа секако, се овие прекрасни кога се сака, све се може. Мислам дека ќе ми поверувате на зборовите, до 10 месеци го чува внучето и воедно работев, што мислав дека ќе се плаши и ќе плаче, верувате, напротив, тој толку беше среќен, толку се смееше. Дори ми беше интересно да работам како и да е. Еве, во моментот може гледачите да ги погледнат вашите навистина прекрасни, креативни изработки. Да, тоа се све наменски. И ова е се со клинци или? Да, све. Да, мајка со бебе, прекрасно. Прекрасен подарок да, за некој што во моментот... Торти од пелени. И тоа се работи. Можна интересно. Еве за лечење, за во детска соба. Апсолутно, да. Преубаво, навистина. Идеите од каде доаѓаат? Или вас, како што кажа Сузе, ви ги прераскажуваат приказните, а потоа вие со едноставна... Да. Веќе имате приказната. Се така. Случува на телефон да ги да се слушнеме и да ми... Е, ова е внучето. Медо Брундо. Да ги прашам за подетални информации, например, што сака клиентот или особата за која е наменета, што обожава, кој му се, дали има некој... Посебна желба. Посебна желба или намена, еве како што беше моментот на запросување или свадба. И веќе тука еве, се склопува нешто имаме како за сега. Да. Зависно значи од желбата, од моментот, од сите оние животни радости кои што ги чувствуваме и за славите Токму правиме икони, така, да. За сите разноразни свечености кои што ни се случуваат и дај Боже да ни се случуваат секогаш така. Да, може би тоа е и причината што барем во овој начин на рачни изработки не може да се има залихи, бидејќи тоа е све наменски конкретно за некоја слава или роден ден или бебе. А димензиски не можеш секогаш да си подготвен што би посакале самите клиенти. А ја само ви се восхитувам, еве и навистина за ова толку треба трпение, толку треба внимание, посветеност, време, треба време, поготово идеја, време. Креација и така натаму да не набројувам веќе и самиот резултат кога го гледаме производот, да кажам, рачната изработка, кажува се колку е вложен труд, еве колку се така, тоа изгледа да. Прекрасно. Секоја чест рака, за младенци. Мирна бистро око, знам, и смиреност една и добро светло. Меѓутоа, знаеш, Суза, јас ви завидувам затоа што вие си имате свој издувен вентил, едно свое катче каде што си уживате на свој начин. Сигурна сум во тоа. Јас ти предлагам тебе и ти да најдеш да си го најдеш идеалното хоби. Ке пробам. И на тој начин еве една препорака до сите оние кои што не можат да се решат од пушењето цигари, не можат да се решат од внесување на непотребно прекумерна храна, алкохол и така натаму. Кога човек ќе најде некое креативно хоби, нему ништо повеќе не му е потребно. Ниту размислува на цигари, на дружење во локали каде понекогаш порано луѓето во младоста го трошеле времето. Овде едноставно креативно се насочуваш и уживаш во она што го работиш. Нели, Тања? Не забораваш да јадеш, така, ако треба. Затоа сите што се бават со рачна работа се вака згодни како Тања. Благодарам, исто и вие. Жена на жена, кога ќе даде комплимент, нели секогаш добро дојдено. Како се вика, добро е да се признае да тоа се што призна. Е убаво. Јас морам да ја покажам, еве и тајната вечера, како е изработена со многу љубов. Ке погледнат гледачите, како што имавте можност и предходно да забележите тоа и погледнете. Тоа беше голем предизвик. Сето ова е со клинци. По наше да. Или како да, народски да, кажено, да. Со шајки. Да, да, да. Да, еве, тајната вечера. Колку време еве беше потребно за да се изработи ова? Па за ова прилично ми беше потребно, бидејќи тој период беше и внучето помалечко, али може би 2-3 недели добри. Секоја ако чест. Не и повеќе. Како и да е, да. Крајниот ефект
се заборава, како се вика, се заборава. Колегата позади кавирата ме подсети дека сепак тоа малку и наликува на машка вакава или работа. Значи треба сепак прецизно, па боли рака. Да, треба. Дали сте имате повредено некогаш, не дај Боже, сигурно па, малку по некогаш. Ногти во ова изработка не се пожелни, нема, пошто се оштетуваат. Така. Меѓутоа, па добро, не е тоа некоја сила што треба да се имаме употреби. Имаме чекич пред себе, даската се соклешта, цврсто. Се држи, се работи, не е Еве, толку страшно. Еве Ајфеловата кула. Да. Преубаво изгледа, навистина. Еве. Рачните изработки и убаво насловот си е. Рачните изработки се украса за сечи дом. Јас мислам дека сега тука и време е Тања да подариме нешто. Убаво е тоа што еве ги имаме иконите. Пред себе, кажавме, изработуваме секакви животни искуства, односно така, да. Радости, посечија желба и така натаму, меѓутоа сега се славите. А тоа утре е една од најголемите, сите се убави слави, меѓутоа Свети Никола секоја втора, трета куќа ја слави, да, така? Ја чествува, нека ни е, не, ја чествува, нека ни е за многу години и еве, толку сте несебична и толку имате преубава душа, зашто? Да, што ќе подарите токму нешто вакво да го краси домот на оној кој што ќе се јави. Токму во така. Моментов ќе видиме кој ќе биде првиот и еден гледач на кој што сепак едно, но вредно како велиме, ќе подариме токму... Со 10 прста да, на прст. Утре славата е Свети Никола, меѓутоа следат и останатите празници и преубав подарок, јас мислам, за сите кој верници. Кој дае посакувам среќа и бирикет да во домот. На домакините. Изработено од вашите раце, затоа што, како што кажав, навистина, рачните изработки се украса за сечи и дом. Се надевам дека имаме можност да вклучиме гледач, за да му подариме, да пуштат гледач, за да се слушнеме со него, за да знаеме писака. Додека добиеме гледач, јас, Слободанка, морам да го пофалам и сопругот, кој гледачите не можат да го видат сопругот на Тања, кој што сум убедена дека е најдобриот асистент и помага многу, бидејќи тука има и доста машка работа која треба да се... Да ви кажам, искрено, кога ќе се најдамо, некоја задња минута помагаат, стварно ми помага. Секоја чест. Навистина, за оваа работа сака помош, но како и да е, јас мислам дека ќе добиеме гледач или... Ке се јави гледачот, ке оставиме и преземе во режија. Токму така. Да. Така да, Тања, јас тука имаме уште некоја минута, ке ја искористиме. Повелетно. Што е оно што во моментов еве исто така го работиме? Ова го е почнато. Ова што ќе биде? Ова е клучалка за клучеви, за во домот, каде што клиентите побара, не знам колку се приметува, им дел од миленичето да биде на него, покрај љубителите на сончогледи. Домакинката обожава сончогледи како цветови. Сакаш и ушите на домашното милениче да бидат вметнати како дел и член од домот. Еве го, значи ова сега е се изработува како што кажавме, да. Од кога ќе се исцрта? Ова е приказка и пожелба на нарачателот. Токму така. Токму така. Си кажуваат што сака да има детали тука. Често пати предлагам и неколку варианти каде што они можат да си одберат. Така. Една за да можеме потоа да работиме. Еве ова колку би било пример сега, се уште е рано, меѓутоа за 8 март. Да. Да се подари. Еве, на пример нешто вакво. Цвеќе, вазно. Е, можам да кажам дека ова е мојата прва изработка. И не е себично да задржиш за себе, нели, како прва. Меѓутоа, стварно, за 8 март, за... Роден ден. За роден ден, за во училиште, нели, децата, за наставничките. За наставнички. Да, наоѓаат секаква... Повеќе наменска примена да може да се најде. Имаме повеќе наменски примени. Навистина, да, многу благодарам што ни го разобавивте студиото. Секако гледачите ви има можност да ги погледнат вашите рачни изработки и драго ми е што бевте дел од Добро утро секој утро. Само еве кажете да видиме сите оние кои што имаат желба да имаат ваква убава рачна изработка во својот дом, да си го да го краса домот на било кој да посака, каде како може да ве исконтактираат? Може да ме исконтактираат на Facebook страницата Тања, мојот личен профил и на официјалниот логото String Art Handmade. Во секое време може да ме контактираат, не е никаков проблем.
и нивната желба да биде исполнета. Многу ви благодарам и посакувам секое добро од се срце. Ви благодарам и на вас. И вакви креации се уште да изработувате. Секако ви благодарам. Така. Така, уште долги години да ги усреќувате вашите клиенти и да добивате се повеќе нарачки, да уживате благодарам, во истите, Тања. Благодарам, ке ми биде драго да споделиме повеќе искуства. Одлично.